Јавните институции треба да бидат пример за ефикасноста од имплементирањето на проекти за заштеда на енергијата. Ова го истакна организаторите на дискусијата, која денеска во Општина Велес се одржа на тема «Одржлива енергетска иднина за бизнисите и општините во Македонија». Се повеќе има интерес и се повеќе прашања стигаат кај нас во нашите организации, а воедно и енергетската ефикасност е предмет на интерес, особено обуките за енергетски контролори и активностите кои што се превземаат во општинските, во институциите, значи, за подобрување на енергетската ефикасност на јавните објекти, кои што треба да представуваат и да се показатели на примена на енергетска ефикасност во резиденцијалниот и комерцијалниот сектор, исто така и во индустријскиот сектор. Истражувањата спроведени во изминатиот период покажуваат дека се поголем е интересот меѓу граѓаните за искористување на обновливите извори на енергија. Заштедите и можностите за заштеда во искористување не само на сончевата енергија, туку и на останатите обновливи извори на енергија во резиденцијалниот сектор се негде ка 30%, додека во индустријскиот сектор истражувањето покажува дури и до 38-40% заштеда на енергија со примена на обновливи извори на енергија и енергетска ефикасност. Во општините од Вардарскиот регион изминатиот период интензивно се работеше на имплементација на проекти од овој вид. Во Неготино веќе функционира заедничко одделение за енергетска ефикасност за изготвување на програми за сите општини од регионот. Успоставивме ги општинска соработка и формиравме заедничко одделение за енергетска ефикасност во Неготино. Со поддршка на програмата за развој на Обединетите нации купивме несофистицирана опрема која кошта 1 милион денара за мерење и следење потрошувачката на електрична енергија. При крајот на 2014 година и почетокот на 2015 година поставивме 16 сончеви колектори на јавни институции од Вардарскиот регион, проект кој е во износ од 6000 денара се однесува на енергетската ефикасност. Пред 15 дена Центарот за развој на Вардарскиот регион во Канцеларијата на Обединетите нации аплицираше со проект за промена на системи за вклучување и исклучување на уличните светилки во Неготино.